бидат поделени. Бесплатна униформа за учениците од прво до петто оделение денеска добија сите основни училишта во Штип. Проектот се спроведува втора година по ред од страна на општината, а основната цел на истиот е да се намалат социјалните разлики. Градоначалникот Иван Јорданов вели дека тенденција е веќе од оваа година да се направат финансиски анализи за можност да се реализира овој проект комплетно кај сите основци во сите училишта. Втора година по ред општина Штип обезбедува бесплатни униформи за сите ученици од прво до пето оделение во сите основни училишта на територија на општина Штип. Целта на овој проект, кој што втора година по ред се реализира, е да се намалат социјалните разлики и да бидат помалку видливи помеѓу дечињата во основните училишта, а тенденцијата е веќе оваа година да се направат финансиски анализи за можност да се реализира овој проект комплетно кај сите основци во сите училишта на територија на општина Штип. Се надевам дека ова ќе биде една позитивна пракса со која што, како што е крајната цел, намалување на социјалните разлики, по однос на сите детали за тоа како ќе бидат распределени овие униформи на учениците во основните училишта. Денес сме во основното училиште Ванчо Прке, за да го проследиме овој чин, а по однос на деталите за количините на униформи, овде се од Оделението за образование при општина Штип. Финансиската конструкција за проектот е околу 5 милиони денари. Денеска во петте основни училишта на територија на Штип се поделија 2111 униформи. Сите основни училишта се опфатени и конструкцијата за овој проект изнесува, финансиската конструкција, некаде околу 5 милиони денари. Меѓутоа, со напомена дека се работи интензивно и на понатамошно, значи, проширување на проектот за сите основни училишта. Во овој момент општината доставува 2111 униформи распоредени по петте основни училишта, централните згради, меѓутоа и учениците од основните училишта од подрачните училишта. Во однос на целта на проектот, веруваме дека итекако е постигната, а тоа е еден унифициран изглед на учениците, каде што нема да се приметуваат тие социјални разлики, каде што учениците ќе бидат еднакви, ќе ја користат ученичката униформа, која што мораме да напоменеме дека од сега и понатаму ќе биде задолжителна. Инаку, општината има издвоено 5 милиони денари за униформи, но се потрошени 2,5 милиони денари. Се прават напори во периодот кој следи да се опфатат сите основци, со што ќе се работи на кодексот на облекување и однесување во училиштата. За сега со униформи не се опфатени средните училишта.